И пред стартот на второлигашката конкуренција Сога во Оди Поконец ќе биде или не. Во 5 до 12 се екипираат органите и телата на клубот, се собираат пари за котизација, се бараат засилувања. Председателот не нуди оставка која не му се прифаќа. Тренерите не знаат колку фудбалери имаат на располагање. Управата не знае како ќе го крпи неделниот, месечниот или полусезонскиот буџет. Во јавноста се пуштаат драматични известувања да му се помогне на клубот. Одложувањето на првата прозивка на фудбалерите само ги сврли на површина сите недоследности во клубот во пресрет на новото второлигашко првенство. Не затоа што за 2-3 дена ќе се направи кој знае што, туку поради баналните причини. Некои фудбалери биле по турнири, други по свадби. Некој ќе рече Осогово со третолигашки навики влегува во второлигашка конкуренција, односно втората по квалитет во државата. Со таков пристап и однос кон фудбалската игра може да се очекува жолто-сините да видат само топовска храна за другите второлигаши, кои сериозно и на големо кројат планови за долгата натпреварувачка сезона. Инаку гломазната управа што ја налагаат пропозициите на ФФМ, тешко дека ќе може да се справи со предизвиците на втората лига, пред се од финансиски аспект, а потоа и од резултатски. За епизодна улога во оваа конкуренција потребни се над 60.000 евра, со надеж дека екипата ќе обстане во лигата. За повисоки дострели, што би требало да биде цел на секој клуб, бидејќи само така се потврдува финансиската оправданост, малку се и 100.000 евра. Од тука уште сега е предвидлив исходот од оваа авантура на Осогово, во која влегува сиромашен и со ограничени капацитети од секој аспект.